Какви јајца не треба да купувате за вапцање и колку треба да се варат за да не пукнат? Наскоро ќе го прославиме најголемиот христијански празник Велигден, а само два дена пред тоа ќе уживаме во нашиот омилен обичај, вапцањето јајца. Покрај естетиката, важно е да се грижите и за здравјето, бидејќи велигденските јајца обично стојат многу. Првин чекаме од вапцањето до недела, а потоа стојат на масата додека не ги изедеме, па затоа еве неколку од најважните совети. Купете чисти и неоштетени јајца. Не купувајте јајца со оштетени лушпи или јајца кои се видливо неисчистени од остатоци и пердови. Кога ги варите јајцата, најдобро е да ги варите 12 минути од моментот на вриење. Ако не ги фарбате јајцата природно или со помош на намирници со силни бои, кога купувате бои во вреќички, земете ги оние што се обележани како бои за храна. Сирови јајца се потенцијален извор на салмонела, па затоа е препорачливо да ги миете со млака вода пред да ги готвите и украсите. Вапцајте толку јајца колку што сте сигурни дека ќе се изедат, бидејќи е голем грев да се фрла храна, особено велигденски јајца. Јајцата, обоени, нелупени и без оштетена лушпа, кои стојат неколку часа на собна температура или се вадат од фриждер неколку пати, треба да се јадат во рок од еден до два дена.